Zdravo! Ja sam Dzino, gazda na restoran Kaj Dzino, na GTC, Gradski trgovski centar, Voskopje. Na ovom mojom restoran работи 44 луѓе. Професионални луѓе кои ја со спремено на 20 години работа заедно. Професионални луѓе да спрема много добра храна, много добре рецептури. Ние на нашо ресторан све се прави во моменто. Све е свежо, све е спресо. Се прави тука производња. Се производи тестенини, се производи тортелини, равиоли, канелони, се прави пица, се прави десер, се прави много колачи. Све се прави на овој ресторан, све е спресо, све е одлично, може да дојде тука. Може да се резервира, ако сакатеш, за една група, само за вас. Може да биде ручак со состанак, може да биде вечера со состанак, ма ние правиме катеринг, може да ви носимо дома све што сакате. Дојде на ресторан Кај Дзино. Много е одлично, много се ради за вас. Сега нашо шеф ќе препер една пријадење на италијанско начин. Тоа ќе биде како се спрема во Тоскана. И почнемо. Иде италијанско прошута, иде тосканска салама, иде мортателла и иде пармезан. Све увозно директно од Италија. Иде моцарелла, иде печурки, домати, бутер. Тоа е максимално добро за едно пријадене на италијанско начин. Сите ингредиенти што видимо порано тамо во кујина, наши шефе ги спрема, се готови и сега имамо да почетоке наши кростини. Кростини со песто, кростини со печурки, кростини со домати, кростини со лососе и кростини со тартуфо. Друго пријадење што беа заедно со кростини, имамо што се види порано у кујина, нашо шеф е спрема таниро и сега имамо тосканска салама, имамо прошута од Италија, имамо мортателла италијанска, имамо моцарелла, имамо други кашкавали, пармезан и све. И видите како е лепо и ова е роба много добра да се јаде. И сега нашо шефе ќе спрема нова рецептура. Тестенини свежи, кашо е пепе. Иде коњак. Пали. И сега наши тестенини се спрема со специјално брашно ке дојде од Италија. Ово е брашно за тестенини, специјално е со шенка. Другачо се вика грано дуро. Ја не знам како може да се преведува во Македонија. И ние правимо тесто со јајца, свежо, све е свежо, се сече кај насе и се спрема специјални тестенини со кашо и пепе. И сега се спрема најдобра бистека фиорентина. Како се спрема бистека фиорентина? Има кременарна, свежо месо, се сече, се стави сол, се стави бибер, се стави розмари. Тоа е све. Зашто е добра? Зашто е свежо месо? Зашто е добро месо? На фиорентината
е веќе готова. Сега ќе сечеме, ќе талетираме. Овде викаме талята фиорентина, сечена. Се сервира полукрвава, да биде сочна, убава и мека. Се сечат на парчиња околу 1 сантим дебелина. Еве како изгледа. Сочна. Се потоа се прекриваат со рукола. Се додава и рендан пармезан. Значи, го посипеме со едно квалитетно маслиново масло. Тирамису кај нас се спрема оригинале со маскарпоне, со јајца домачи, свежи, се спрема со павезини, многу добри, и кафе, и чоколадо. Видите како е. Е специјално само кај нас се може свежо, сваки ден се спрема свежо тирамису, така со италијанско начин. Домачо. Е, почнуваме припрема на лигните. Правим ставаме бутер. Малку свежо лукче да добие мирис. Ги ставаме лигните. Малку бивер. И потоа ги фламбираме со Джин. Е, веќе се готови, сега ги сервираме на подлога од марула. Ова се лигни на подлога од марула. Добар апетит! Спремивме октопот мариниран со рукола и издекориран со балсамико. Значи, оди сецкан октопот, рукола, имаме и суви домати. Заедно со тоа се меша, се прави една смеса, убава една компонента и се сервира со лукче, сол, бибер и се декорира со балсамико. Сега пристапуваме кон приготвување на гамбери под црвен сос. Ставаме прво бутерче, да се растопи. Ставаме малку лук, малку магдонос. И ставаме ракчињата гамбери. Сега ги наливаме малку со бело вино. Ставаме малку бибер. И пропржиме уште малку. И ќе ги фламбираме со исто така со джин. Може да се послужат, да ги сервираме. Добар апетит! Сега ќе приготвуваме шкампи на глацето. Ставаме малку путер, исто малку лукче, малку магдонос. Ќе ги ставиме шкампите. Малку биберче. Исто така ќе ги шфламбираме со джин. Ги сервира на подлога од марула и рукола, која е претходно зачинета. И може да ги послужиме шкампите и добар апетит. Денеска ќе приготвуваме една морска риба, диво бранзин, во морска сол. Еве сега ќе почнеме со кршењето на бранзинот, кој го печеме во фурна, во сол. И сега може да почнеме со послужување на гостите. Добар апетит! Ајде, и сега правимо еден десер. Едно нашо добро десер. Палачинка фламбирана.
I sega se flambira, so Jim.